Денеска и утре Битола е домаќин на шестата меѓународна конференција „Применет интернет и информатички технологии“, чиј што организатор е Факултетот за технички и комуникациски технологии од Битола во соработка со Техничкиот факултет „Михајло Пупин“ од Зрењанин, Република Србија. На конференцијата ќе бидат презентирани 50 трудови од 113 автори од 12 различни држави. Темите на конференцијата се мощне широки. Имаме трудови од областите информациски системи, комуникациски технологии, безбедност на податоци и компјутерски системи, бизнис интелигенција, електронска трговија, интернет маркетинг и најдобри практики и искуства во примената на информатичките и комуникациските технологии. На отворањето на конференцијата присуствуваше и министерката за информатичко општество и администрација Марта Арсовска-Томовска, која пред присутните имаше своја презентација на тема „Примена на информатичко-комуникациската технологија во однос на подобрување на испораките на услугите на граѓаните“. Навистина е големо задоволство да се биде дел на оваа конференција, каде што младите, студентите на овој факултет и другите поканети гости кои што се од 13 земји, колку што имам информација, можат да ја видат практичната примена на новиве технологии, на интернетот, на компјутерите, на новите трендови во компјутерските науки, кои што се теоретски трендови и практичната нивна примена. Во мојот конкретен случај, јас ќе направам една презентација во однос на примената на информатичко-комуникациски технологии, во однос на подобрување на испораките на услугите кон граѓаните, значи примената од страна на овие технологии од страна на владините институции. Меѓутоа, тоа што е многу важно да се напомене е дека овдека има млад свет, еден креативен свет кој што ќе добие инспирација од сите теми кои што ќе бидат прикажани на конференцијата. Во текот на утрешниот ден во рамките на шестата меѓународна конференција „Применет интернет и информатички технологии“ ќе се одржи панел дискусија на тема „Дали Македонија и земјите од Западен Балкан може да бидат аутсорсинг дестинации“.